Народното творештво од источниот крај, посебно од Истибања, од устните раскажувачи се пренесува и на хартија. Првиот фолклорец од Виничко, Стојко Митковски, во петок на празникот Благовец, ќе ја промовира својата трета книга «Сон сонила Ангелина». Многу убав насловот за сановите, за народно толкување на сановите. Мотивот беше на теренското истражување за македонскиот фолклор, за обичаите, песните, ората, разните верувања, и во меѓувреме ми дојде на една идеја, значи да видам како народот ги толкува соновите. Оти зборуваат сонови в тоа, сони в тоа, што ќе биде, како ќе биде. И во, значи, напорен, во заедно со теренското изражување на другите фолклорни содржини, запишував и разни толкување на сонови и верувања на луѓето за ако ти заигра левото или десното око, и други верувања, ако се случи нешто, да се скрши огледало, да се скрши чаша. И тоа ми беше како мотив, ете, да остане за идните генерации, бидејќи во времето на модерното живење, тоа ќе биде како еден остаток да се зачуват за идните генерации и да прочитат за дел од богатиот фолклор на македонскиот народ. Оваа книга, чиј промотор ќе биде професор доктор Александар Димитриевски, е впрочем продолжено издание на првиот наслов кој Митковски го издаде во 2001 година. Промоцијата е со почеток од 12 часот во просториите на Домот на културата Тошо Арсов.